Штипските пензионери преку подготвителни надпревари се подготвуваат за регионалните и републички спортски игри. Денес овде се присутни околу 100 пензионери и пензионерки, кои учествуваат во разни спортски дисциплини, почнувајќи од шах, табла, домино, пикадо и карти. Се надеваме дека преку овие надпревари ќе ги анимираме сите пензионери, кои се наши членови, да земат активно учество во престојните спортски надпревари на сите нивоа. Еве, јас играм домино конкретно. Добро е, како така поминавме некако. И секогаш треба ова да биде бар неколку пати во годината. Во ова, значи, те сеја повикаване сите, знаеш, повикаване, пикадо ќе чекам ред. И тоа е, што да ви кажам друго. Дружите се тука. Дружиме се тука, се убава со сите.